На 14 мај на кампусот во Идризово се одржа втората универзитетска трка, а домаќин на спортскиот настан беше Факултетот за безбедност. Деканот на факултетот, професор доктор Јонче Ивановски, истакна дека особено се радува што оваа трка веќе станува традиционална. Оваа година оваа трка ја збогативме дополнително со уште неколку спортски настани, затоа и самиот назив носи универзитетска трка и фрка. Тоа подразбира да максимално уживаме во нашето дружење. Ова е многу потребно, особено за студентите кои што покрај своите секојдневни предавања ќе имаат можност да бидат малку повеќе спортски активни, да се дружат и да допринесува за една поголема социјализација во рамки на академската средина. Професорката Марина Малиш Саздовска е иницијаторот за ваков тип спортски настан, па во соработка со УКЛО Универзитетот во Битола и со поддршка од Факултетот за безбедност, веќе втора година имаат и успешна реализација. Идејата за организација на овој настан е Факултетот за безбедност како високообразовна институција која што е општествено одговорна да не се грижи само за едукацијата на студентите во сферата на високото образование, туку да им пружи можност и за психофизичко здравје, за ментално здравје, за психофизичка подготвеност, особено што нашите студенти своето идно работно место ќе го најдат во безбедносните органи, каде што секако фокусот е ставен на нивната психофизичка подготвеност и менталното здравје. Пробуваме да дејствуваме и да создаваме сите заедно. Верувам дека ова ќе биде уште едно од многу, значи има почеток, но да нема крај, наши здружни дејствувања за унапредување на квалитетот на животот, состојбата и пристапот на енергијата на младите и на возрасните, кои што може да дејствуваме во една точна насока. На настанот учество земаа околу 40-тина студенти и професори од Факултетот за безбедност и УКЛО. Учесниците трчаа 2,5 километри, односно два круга околу целиот кампус. Најпрво започнавме со едно предавање на професорката Драгана Батич за, нели, здрави навики, за оној психолошки момент како влијае кон луѓето од аспект на спорт. Понатаму со едно загревање заедно со Билјана Кираџиева, ете, со нејзиниот алиас Fitness with Бибица, по 11:30, 12 часот беше главната трка, која што по моја иницијатива и на мое задоволство се врти целиот круг околу кампусот, затоа што има еден преубав предел кој што се поминува, круг кој што е околу 1250 метри, два круга такви, кои што чинат 2,5 километра грубо. Понатаму продолживме со доделување на награди за најдобрите и следува игрите во кои што беа исто така учесници целиот број кои што беа пријавени за самата трка. Организаторите на универзитетската трка се надеваат дека од година во година ќе има се поголем број учесници и дека ќе се издигне на меѓународно ниво.